Ова возило за гаснење на пожари марка ФАПЕ од 1983 година. Со него располага противпожарната единица Вохрид и има капацитет од 8000 литри вода. Вохрид е донесено во време на поранешна Југославија. Останатите противпожарни возила се од 1988 и 2000 година, а најновото е од 2010 година. Располагаме со 6 противпожарни возила, но две возила ни се со мал дефект и тие дефеци ќе се отстранат и сите возила ќе бидат во функција. А моментално сме со 4, но со 3 функционираме на ниво. Сето ова на пожарникарите им го тежнува нормалното функционирање и делување на терен, иако секогаш велат дека прават максимални напори за да успешно се справат со огнената стихија. Неодамна имале 4 пожари кои се појавиле во исто време. Дополнителен проблем е старата и дотрајана заштитна опрема и онаа која ја имаат е донација од Холандија и Швајцарија и од 2010 година. Сликата е загрижувачка. Работиме со застарена опрема. Тоа за во шумски големи пожари не може да се користи. Тоа со таа опрема и со чизми што ја користиме за урбана средина, за во шума, ни се отежнува и работата. Меѓутоа, доста и ризикуваме. И работната униформа која што доаѓа на работа и заштитната опрема за доближување до пламен е од исти материјал, што не треба да е така. Кај нас не е набавено од 2002 година, кога бевне под Министерството за внатрешни работи. Истражувањето кое го направи Центарот за граѓански комуникации од Скопје во 2019 година покажа дека 70% од вкупно 220 противпожарникарски возила во земјава се одминати од век. Просечната старост е околу 30 години. Најстари се две возила од 1966-та, кои ги поседуваат Струмици и Валандово. Лани направивме едно истражување кое што покажа дека околу 400 нови возила се набавени во институциите во последните 3 години, за што се потрошени околу 8 милиони евра. Тоа истражување покажа дека навистина може би не се потрошиле баш нерационално пари. Во земјава недостигати повеќе од 500 пожарникари за да се задоволи законскиот минимум. Во меѓувреме имахме уште едно истражување кое што покажува дека сепак во јавната администрација се зголемува бројот на вработувања од година во година, меѓутоа овде кај пожарникарите имаме голем недостиг, па повторно би рекол едно неводење сметка за приоритети, бидејќи навистина од директно зависи од оваа состојба, директно зависи од човечките животи. Законскиот минимум одредува дека до 10.000 жители треба да се има до 9 професионални пожарникари. Охридската единица располага со 36 пожарникари, иако треба да има минимум 42. Работата и во објект изграден во 1950 година. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.